Почитувани сограѓани, Дарко Шектански и ВМРО-ДПМНЕ за време на четиригодишното владеење целосно ја уназадија општина Делчево. Мерките и проектите кои на големо ги ветуваа пред граѓаните останаа неостварени и заборавени. Наместо развој и унапредување, Делчево стана општина од која граѓаните масовно се иселуваат. Шектански ги излажа граѓаните и вети дека општината ќе изгради првична филтер станица на браната Лошана. Вети дека ќе се изгради нов градски пазар и ќе се донесе проект за уредување на депониите во руралните средини. Ниту едно од овие ветувања до денес не е остварено. Исто како што не е остварена ниту реконструкцијата на подрачното основно училиште Свети Климент Охридски во село Разловци. Ова се само дел од промашените и лажни ветувања со кои Шектански со години ги лажеше граѓаните. Шектански и ВМРО-ДПМНЕ не смеат повеќе ништо да ветуваат пред граѓаните на Делчево. По промените на парламентарните избори доаѓаат промени и во Делчево. Општина Делчево ќе биде водена од нова, одговорна локална власт која ќе работи во интерес на граѓаните и унапредување на квалитетот на живот во Делчево.